следите најновото издание на регионалните вести. Овој јануари немавме почист воздух за разлика од минатиот јануари, туку имавме само подобри временски услови, образложуваат експертите. Тоа што имавме помалку денови со магла не спаси од ескалирање на состојбата со аерозагадувањето, односно од формирање на отровниот градски смог. Наспроти некои тврдења, овој јануари немавме почист воздух за разлика од минатиот јануари, туку имавме само подобри временски услови. Како што ни изјави специјалистот по хигиена и здравствена екологија при Центарот за јавно здравје во Тетово, доктор Ратко Давидовски, иако овој месец статистички имавме помал просек на концентрацијата на PM10 честичките во воздухот во однос на јануари 2015 година, тоа не ни дава за право да го поврземе со неработењето на фабриката Југохром од Јегуновце, најмногу поради различните метеоролошки услови. Тоа што имавме помалку денови со магла не спаси од ескалирање на состојбата со аерозагадувањето, односно од формирањето на отровниот градски смог. Нашите анализи за квалитетот на амбиентниот воздух за месец јануари покажуваат дека има известно подобрување. Е, сега тоа треба да се направат подлабоки анализи, да не се споредува во однос на минатата година, меѓутоа во однос на предминатата година и во однос на предпредминатата година, резултатите се скоро исти. Ние имавме јануари месец како што треба да биде јануари, минатата година беше, имавме околу 14 магливи дена во јануари, годинава сега денови ве имаме, така да и во плафон се вредностите на, зборуваме за PM10 честички. Така да и понатаму останува состојбата алармантна со амбиентниот воздух по однос на PM10 честичките. Но без разлика на месечниот просек, граѓаните чувствуваат дека воздухот што го дишат деновиве е со лош квалитет, а мерните станици тоа и го покажуваат. Од почетокот на оваа недела, часовните концентрации на канцерогените PM10 честички се движат и до 800 микрограми на метар кубен воздух, што е за 16 пати повеќе од поздравје безбедната вредност. Се додека трае ваквата состојба, лекарите препорачуваат бремените жени, децата, хронично болните и старите лица да избегнуваат престојно отворено, а сите други да ги ограничат движењата и активностите во најзагадените зони од градот. Во случај на потреба да се излезе надвор, пожелно е да се носи медицинска маска или шал. Почнуваме више во една психоза сме, кога постојано ги гледаме, затоа што имаме на апликации на мобилни телефони, и постојано ги гледаме, да ги гледаме вредностите на PM10 честичките, меѓутоа да не им робуваме. Ние мораме да дишеме, а не можеме да смениме одма воздухот. Така да ги следат препораките што се дадени више кога се на апликации, што се препораките на веб страните и на Министерство за здравство и на животна средина, на вредности поголеми од 300, да не излегуваат на воздух, а ако мораат, активностите надвор да не излегуваат, а ако мораат да излегуваат, што помалку време да престојуваат на отворен простор. Како што ни изјави доктор Давидовски, ако продолжи алармантната состојба со аерозагадувањето на Тетово, во февруари грипот масовно ќе се прошири меѓу тетовци и ќе се случи истото од минатите сезони, кога градот беше прв на листата по бројот на грипосани во земјава. Имено како што појаснува доктор Давидовски, PM10 честичките го иритираат респираторниот систем на човекот и го прават по подложен на инфекции, односно ширум ги отвораат вратите за влез на вирусите и бактериите во организмот. Рем Шопинг Центар започна со продажба на станови и апартмани изградени по најновите светски стандарди. Становите се со површина од 48 до 159 метри квадратни. Секој стан има паркинг, мониторинг, видеофон, алармен систем и лифт. Становите и апартманите се со наши цени. Еден квадратен метар од 750 до 800 евра, со можност на купување преку комерцијални банки, како и со готовинско плаќање со екстра услови. Приклучете се на семејството на Рем Шопинг Центар. Одржана 32-та седница на Советот на Обштина Тетово. Советниците расправаа за повеќе точки кои се однесуваа на програмите за работа на јавното комунално предпријатие. Советниците на Обштина Тетово денес ја одржаа 32-та седница.
Усвоени беа точките кои се однесуваа на годишниот извештај на општината во периодот од јануари до декември 2015 година, финансиската план програма на ЈК Патетово за 2016 година, како и план програмите на работните единици комунална хигиена, водовод и канализација, за јавна чистота и на одделот за закуп и резервации за оваа година. Според директорот на ЈК Патетово Джелал Цека, во план е уредување на булеварот Илирија, обновување на возниот парк на предпријатието за транспорт на отпад, вклучување на повеќе населени места од Тетовскиот регион во кој предпријатието ќе менаджира со отпадот, решавање на проблемите кои се однесуваат на трупање на сметка и претоварната станица, околу контейнерите кај музичкото училиште, православните гробишта и на други критични места, метење, миење и прскање на улиците со средства за надминување на аерозагадувањето, подобрување на водоснабдувањето, поставување на нови водомери, регулирање на ситуацијата со продавачите кои имаат тезги надвор од градскиот пазар и друго. Се исто така активностите кои јавното комунално предпријатие ќе ги реализира годинава. Знаете дека ние скоро две месеци сме почнале од села да ги собираме ѓубра од села Шипковица, Гајре, Елисец и Насадиште. Планираме, знаете дека на крај на февруари да почнеме и другиот дел кон Кале. И надевам дека на март 2016 да го имаме под контрола сите населени места во територијата на Тетово. Второто, ние планираме за 2016 главниот булевард од центар до монопол да ги ставиме подземни континери, што мислам дека ќе го решиме еден се горшите проблема што во центар на град. Советниците од ВМРО ДПМН побараа решение од директорот на ЈК Джелал Цека за повеќе проблеми кои ги засегаат граѓаните, како што е проблемот со водоснабдувањето во Фалише, отпадоците и ѓубрето кај православните гробишта и на други места низ градот. Какви се можностите за одржување на улиците преку нивно миење со вода под силен млаз, уредување на површините во близина на православните гробишта и друго. На седницата беа усвоени и предлог одлуките за донесување на годишни финансиски планови на општинските основни училишта за 2016 година, за детската градинка Младост, како и предлог одлуката за доделување на финансиска помош. Конзерваторскиот центар во Гостивар годинава доби поддршка од Министерството за култура за реализација на десетина проекти од областта на заштита на културното наследство. Еден од нив е ставање во функција на часовниците на саат кулата. По две децени и неработење, часовниците на саат кулата во Гостивар ќе почнат да го покажуваат времето. Конзерваторскиот центар годинава ќе поставува нови механизми со кои часовниците на символот на градот ќе профункционираат како што треба. Старите механизми биле украдени, но новите ќе се заштитат од кражби, велат од центарот. Проектот е одобрен преку годишната програма на Министерството за култура. И критиките што се до нас од страна на граѓаните, тие критики ги имаме, значи, примерно како позитивни, ние имаме конкурирана страна во Министерство за култура на нашата страна и Министерство за култура тој проект ни го подржи и тој механизам ќе биде обезбеден од наша страна. Ние од кога ќе го поставиме механизмот за да проработат саатите и кога ќе го правиме тековното одржување за подобро светување, за чистоќата и исто така ние ќе преземаме мерки да биде посигурните на врата и клуч ќе има само Општина Гостивар и Конзерваторски центар, така што со на овој начин ја мислам дека ќе го осигуриме тоа да не се украде повторно. Ставањето во функција на часовниците, подобрувањето на осветлувањето и тековното одржување на саат кулата се едни од десетината проекти за кои Гостиварскиот конзерваторски центар годинава доби поддршка од Министерството. Исто имаме добиено проект реализација и конзервација на и реставрација на кровот на црквата Свети Димитрија која се наоѓа во улица Беличица во општина Гостивар. Исто така имаме добиено обнова на фасади во улица ЈНА, кои се четири фасади и ќе биде, значи, четири фасади за неколку објекти кои се улица ЈНА. Исто така имаме добиено и заштитно конзерваторски основи за градот Гостивар кој се планира, значи, и имаме започнато со овој проект за
donesување на генералниот урбанистички план, а затоа е потребно да се направат заштитно конзерваторски основи, каде што екипата сега веќе работи за овој проект. Во 2016-та ќе се продолжи и со обнова на фасадите на објектите што поради тендерските процедури и временските услови не беа завршени лани. При отворањето на тендерот, бирокрацијата на тендерот не закасни многу долго време и затоа до крајот на 2015 година ние не успеевме да ги комплетираме сите фасади заради тоа што и климатските услови или времето не ни дозволи. Значи, ние продолжуваме и во 2016 година со 5 фасади. Проектите на Конзерваторскиот центар во Гостивар се во делот од годишната програма за култура, која се однесува на заштита на недвижното културно наследство. По повод христијанскиот празник, Свети Атанас е зимен на 31 месецов. Чествување ќе има во манастирскиот комплекс Балтепе, како и во населените места Долно Седларце, Брвеница и во Тревош. Православните христијани на 31 јануари во недела го чествуваат празникот Свети Атанас и зимен. По тој повод чествување ќе има во манастирскиот комплекс Свети Атанас и Балтепе, каде ќе се одслужи света божествена литургија, по која ќе бидат прережани кумските колачи во 11 часот. Потоа се до вечерните часови ќе се одржи сеопшта народна веселба. Од црковното настојателство ги покануваат сите православни христијани да присуствуваат и молитвено да учествуваат на богослужбата, како и на заедничката прослава. Во Брвеница по повод празникот Свети Атанас и во сабота на 30 јануари ќе се одржи шестиот традиционален концерт во организација на културно-метничкото друштво Брвеница, на кој покрај домаќините ќе учествуваат и културно-метнички друштво од Радовиш и Кичево. А гости на концертот ќе бидат Јулија Спасен Силјановски и Владко Миладиновски. Концертот ќе се одржи во спортската сала со почеток во 18 часот, а влезот чини 50 денари. На денот на празникот во недела во црквата Свети Атанас и во Брвеница ќе се одслужи света божествена литургија со почеток во 8 часот и 30 минути, пошто во 10 часот ќе бидат прережани кумските колачи. Потоа се до вечерните часови ќе се одржи сеопшта народна веселба. Од црковното настојателство ги повикуваат сите граѓани да земат учество во заедничката прослава. Чествување на празникот ќе има и во Долно Седларце. Во црквата Свети Атанас и со почеток во 10 часот ќе се одслужи света божествена литургија, пошто ќе бидат прережани кумските колачи, а веднаш потоа следува братско-сестринска трпеза на љубовта за сите присутни верници. Чествување на големиот христијански празник Свети Атанаси организира и црковниот одбор на село Тревош. На премиерот на Црнагора Мило Јукановиќ му беше изгласана доверба во парламентот во пресред на приклучувањето на неговата земја во НАТО. Во парламентот со 81 пратеник за Ѓукановиќ изгласаа 42, додека 20 беа против, а 19 пратеници не беа присутни на гласањето. Ваквото изјаснување сигнализира крај на политичкиот сојуз кој екзистира уште од 1998 година меѓу Демократската партија на социјалистите на Ѓукановиќ и помалата Социјалдемократска партија. Меѓутоа, Ѓукановиќ ја доби поддршката од опозицијската партија Позитивна Црнагора. Премиерот не заевети неколку министерски места во владата за да работат на создавање услови за слободни и фер избори годинава. Најмалку 24 мигранти, меѓу кои и многу деца, загина откако потоднал чамец во близина на грчкиот остров Самос во Егејското море. Најмалку 10 луѓе биле спасени, соопшти грчката крајбрежна стража. Тоа е втори инцидент во изминативе два дена. Чамец со мигранти вчера потона во близина на грчкиот остров Кос, при што загинаа 7 луѓе, меѓу кои 2 деца. Од почетокот на годинава, според Обединетите нации, се удавиле 200 луѓе во обидот да стигнат во Грција од Турција.
Шведскиот министер за внатрешни работи Андерс Игеман денеска изјави дека Стоклом планира да депортира околу 80.000 бегалци кои во земјата стигнале во текот на минатата година, а чии барања за азил биле одбиени. Прецизирано е дека владата побарала од полицијата да ја организираат нивната депортација која ќе се одвива повеќе години. Според него тоа ќе биде направено со специјални чартер летови, бидејќи станува збор за голем број луѓе. Иранскиот председател Хасан Рохани пристигна во официјална посета на Франција во текот на која се очекува да бидат финализирани неколку трговски договори. Меѓу нив е и купувањето на 114 патнички авиони Airbus, како и партнерство со француската фирма за автомобили Peugeot. Според најавите, партнерството меѓу Peugeot и иранскиот Кодро ќе резултира со производство на 200.000 автомобили во Иран од почетокот на идната година. Француската нафтена компанија Total исто така изрази заинтересираност да купува иранска нафта. Во Британија џиновски китови беа исфрлени на брегот. Британските власти бараат начин како да ги отстранат трите џиновски кита, кои водата ги исфрли на брегот близу Линколншир, источна Англија. Станува збор за цицачи долги 15 метри, кои тешко можат да се пренесат со некаква механизација. Нивните тела веќе почнале да се распаѓаат и да шират голема смрдеа. Надлежните засега имаат две опции, или да ги запалат мршите, или да ги закопаат на плажата, но стравуваат дека поради плимата и осеката, тие повторно би излегле на површина. Се уште не е познато како китовите завршиле на брегот, но се предпоставува дека тие во потрага по храна заталкале во плитките води и ја загубиле ориентацијата. Времето денес беше облачно со магла по котлините предпладне, а попладне сончево со умерена облачност. Утринската температура се движеше во интервал од минус 4 до 6, а дневната од 10 до 18 степени. Според метеоролозите, утре времето ќе биде сончево со мала до умерена облачност, со утринска магла по котлините. Утринската температура ќе се движи од минус 4 до 4, а дневната од 8 до 15 степени. Временската прогноза е последната информација и за овие регионални вести. Имајте пријатен остаток од денот.